и се разбира, не сакам вас да ви држам лекции, туку ги споделувам оние лекции кои јас во животот ги научив. Здраво и добре дојдовте на каналот Ти можеш. Во ова видео ќе зборуваме за 9 лекции кои помагаат да останеме поблиску до себе. 9 лекции кои јас ги научив низ животот, некои на потежок, некои на полесен начин, некои повеќе пати ги повторив. Мене лично ми помогнаа, па се надевам дека можеби и некому од вас ќе му се најдат и ќе му послужат. Првата, а може да биде и втора, и трета, и десета, и тука да заврши ова видео, е сакај се себе си. Сакај се себе си безусловно, затоа што се друго што ќе следува понатаму и се што правиме во животот, доколку не се сакаме себе си апсолутно, целосно, безусловно, многу потешко ќе може да го направиме или пак само ќе се залажуваме дека го правиме. Зошто не се сакаме себе си? Постојат многу причини, постојат многу начини како забораваме да се сакаме себе си, колку сме си важни, колку сме си потребни на себе и колку ни е потребна таа љубов која сами себе си треба да си ја дадеме. И најчесто од мое лично искуство и од моите најблиски и луѓето со кои соработувам и работам, дека таа љубов кон себе се јавува во некои тешки ситуации, во критични моменти, кога нашето здравје е загрозено, кога стравот ќе порасне до тоа ниво што единствено нешто што може да му се спротистави е само огромната и безусловна љубов кон себе. И мене ми беше тешко да се потсетам, затоа што во еден период се заборавив себе си, не се сакав. Дури и се обвинував за многу работи, но токму тоа и сакам да ви кажам дека кога се чувствувате најслаби, најранливи, најнеуспешни, најнеспособни и кој знае се уште од тој спектар на најнегативни перцепции за себе си, дека тогаш е многу важно да си дадете љубов, за да може полесно да исцелите, за да може полесно да си простите, за да може полесно да продолжите понатаму. Втората лекција е дозволи си себе си или дај си дозвола. Многу пати ние сакаме нешто да направиме, ќе направиме планови, концепции, ќе напишеме листи што се треба да се направи и како нешто да не кочи, да не притиска, да не ни дозволува да се поврнеме од место. Може да бидат милион причини да се кријат за тоа, меѓутоа многу често зад тоа се крие тоа што не си дозволуваме. Што не си дозволуваме да бидеме среќни, што не си дозволуваме да уживаме во животот, затоа што можеби некој некогаш тоа ни го забранил, намерно или ненамерно. Ако тоа и некогаш се случило, тоа било некогаш кога ние не сме биле свесни, кога сме биле мали, млади, сме поверувале, сме ја прифатиле. Меѓутоа, откако ќе пораснеме, откако ќе созрееме, на нас останува да ја тргнеме забраната, да си дадеме дозвола, да љубиме, да живееме, да уживаме, да бидеме среќни, да бидеме успешни, според нашите лични стандарди, критериуми и желби. Третата лекција е вреднувај се себе си. Сите ние имаме вредност. Сите ние вредиме, за да може да ја прифатиме таа своја вредност, да ја освестиме, да ја пронајдеме. Ние треба да си сакаме себе си, да се потсетиме на се што сме направиле за себе, за другите луѓе, за околината, за светот. Тоа што сме тука и присутни, со самото тоа ние имаме вредност. Нам ни е дадена можноста со тие наши вредности да направиме нешто. Понекогаш нас не изгледа многу мало, меѓутоа понекогаш тоа може да допре до некој, да промени животи, да промени приказни, па дури и да влијае на пошироката околина. Тесно поврзано со претходните што ги набројав е постави граници. Луѓето кои се сакаат себе си, луѓето кои се вреднуваат себе си, луѓето кои се дозволуваат да го живеат животот,
со полни гради имаат здрави граници. Знаат да ги постават границите, знаат каде почнуваат и каде завршуваат тие, а каде другите. Знаат до каде може да толерираат, да простуваат, да забораваат. Знаат колку може да даваат, меѓутоа исто така знаат дека имаат право и да примат и да бараат да им биде простено и да бидат разбрани и слушани, а не како што често се случува, особено на сите ние кои сакаме да бидеме добри, имаме некој спасувач во себе, па се даваме безгранично, ја разделуваме сета своја енергија понекогаш апсолутно непотребно, па си даваме на значење дека некои работи нема да можат без нас да се завршат, па дека знаеме што е најдобро за другите и така натаму. Се даваме безусловно, меѓутоа не добиваме ништо за возврат. Нашата енергија не е избалансирана, нашето време не е квалитетно вложено и посветено, а некогаш таму каде што се даваме и раздаваме, воопшто и немаат потреба од нас. И за тоа имам снимано посебно видео. Многу е важно, како следна лекција, да знаеме да кажеме не. И за тоа имам снимено посебно видео. Јас имав многу големи проблеми со тоа да ги одбијам луѓето, па така често ги одложував и своите обврски, прифаќајќи да пијам кафења, да правам муабети, да помагам, се додека не дојдов јас во состојба да ми треба мене помош и да сватам дека мојата енергија не е бесконечна и дека доколку подолг период ја трошам на секаде, нормално дека на крајот ќе се чувствувам преморена и ќе немам сила да ги завршувам работите кои што ми се важни во животот. Сите овие лекции се меѓусебно тесно поврзани. Сакајќи да бидеме најдобри, одлични во сите полиња од животот, едноставно се посветуваме на повеќе работи и сакаме максимално да се вложиме во сето тоа. И кога ќе видиме дека тоа е невозможно, а понекогаш дури и ќе се изгубиме во целата таа приказна, па не можеме да постигнеме трчајќи од едно во друго во трето место, обидувајќи се да бидеме и добри родители, и професионални работници, одлични пријатели и да најдеме време за семејството и за себе, и за едукација, и за вежбање, и за забава, едноставно може да се изгубиме во сето тоа. Затоа, битно е да си ги одредиме своите приоритети, да вложуваме најмногу енергија и време во она што ни е најголем приоритет. Се разбира дека тоа може да биде променливо, се разбира дека во различни периоди различни работи може да ни бидат приоритети. Често во животот губиме многу време и енергија на работи кои не ни се важни. Има едно прашање кое многу помага тука, дали ќе ми биде потребно да го правам ова, дали го правам од љубов или го правам за себе си да си докажам нешто. Следната лекција која што искуствено ја научив е верувај во себе. Се што претходно кажав е многу битно и многу полесно може да се направи доколку веруваме во себе. Веруваме во своите способности, во своите можности, во своите вештини. Веруваме дека ќе умееме да се носиме со ситуациите какви и да се, дури ако не ни се секогаш во прилог. Дека ќе најдеме начин да го научиме тоа што не го знаеме, да вложиме повеќе и стоиме зад себе. Стоиме зад своите избори, зад своите одлуки, зад своите грешки, зад работите кои сме можеле поинаку да ги направиме подобро. Меѓутоа свесни сме дека така сме знаеле, толку сме умееле и сепак стоиме зад себе со се што сме, и со нашите успеси и со нашите неуспеси, и зад нашите добри страни и зад оние кои што не ни се допаѓаат. Се тоа заедно сме ние. И токму затоа треба да веруваме во себе и да стоиме зад себе и за нашите одлуки и постапки, за се што правиме. Ако не веруваме ние во себе, тогаш како очекуваме другите да ни веруваат? Дали ќе верувам во се што правам во себе, иако никој не верува? Затоа што за работите за кои навистина ги сакаме, ја веруваме во себе и веруваме дека ќе ги направиме најдобро што можеме и знаеме.
За они кои се колебаме, може би е време да си провериме колку ни се вредни, колку ни се приоритети и колку веруваме во нив затоа што ние веруваме, а колку веруваме затоа што некој друг верувал па не убедил и нас дека ги можеме или дека ги сакаме. Не е возможно секогаш да се биде сега и овде и апсолутно свесен за мигот и за се она што се случува, затоа што разни настани, разни емоционални превирања, конфликти, случувања во светот надвор од нас, на нашите најблиски, не дефокусираат од сега и од овде, што е и нормално дел е тоа од животот. Меѓутоа, колку може повеќе да се враќаме постојано во сега, свесни за она што сега се случува и во овде, затоа што немаме друга можност да го преживееме ова сега и ова овде. Додека зборувам веќе, с моето сега е минато. А често знаеме да си останеме заглавени во минатото, да се посветиме на креирање на еднината која чекаме, а не сме сигурни дали ќе дојде, а уште помалку дали ќе биде таква како што ние сме ја замислиле. Затоа да живееме сега и овде и да правиме се што можеме, знаеме, умееме да го искористиме мигот, кој што ни е тој еден единствен на дар даден. Многу пропуштени такви мигови, многу пропуштени моменти кои се случувале сега и овде, на крајот стануваат пропуштен и неизживеан живот. Последното нешто се разбира дека има уште многу, меѓутоа ова видео би траело саат време, па јас решив да ги одберам овие кои што мислам дека се најважни и кои мене ми беше прилично тешко да ги совладам и прилично тешко да останам константна во сето ова и кое што ќе го поврзам со она од почетокот. Сакај се себе си и обидувај се постојано да бидеш блиску до себе. Враќај се кон себе. Знаеме често да се оддалечиме од себе, од своето автентично јас, од своите желби, од своите потреби, да се вознемириме, да такуваме. Оно што е внатре во нас, нашата суштина, нашиот извор на енергија, она што сме ние, без сите идентитети, без сите улоги, тоа е она со кое што треба да бидеме конектирани. Нашата длабока врска со себе си не треба да биде нарушуван, затоа што на крајот на краиштата, ако се оддалечиме од себе си, не правиме услуга никому. Како што и претходно спомнав, разните настани, разните луѓе, се тоа влијае на тоа да се оддалечуваме повремено од себе. Понекогаш и ни е потребно тоа ни помага да се заштитиме, меѓутоа не секогаш. Затоа, внимателно, штом ќе забележиме дека сме се оддалечиле од себе, да се станеме и да се вратиме кон себе. Тоа е нешто кое единствено сигурно го имаме и со што живееме целиот свој живот. Јас се надевам дека некому ќе му помогне некој од овие мои тешко научени, многу пати повторени лекции, затоа што животот е едно постојано учење. Ви посакувам убав ден, ви посакувам да ги практикувате своите научени лекции, да ги искористите моите или туѓите ако ви служат и се гледаме во некое следно видео.